Здраво, другари и другарки. Денеска ќе ги покажам како може да купите крипто на два начина. Едниот е малце поскап, другиот е малце поевтин, тоест баја и поевтин. Затоа гледате ги двата начини, доколку не можете на едниот да се снајдете, на другиот сигурно дека ќе можете. Кога се наоѓате на страната на Binance, имате тука едно копче. Ова е првиот начин и поскапиот, но затоа и полесен. Имате копче Buy Crypto. Овојте Buy Crypto. Ајде да почекаме да се лоадира цела страна. Одиме прва сакаме да купиме USD 30 долари, ќе добиеме 28,71, да видиме колку е уствари колку ќе ни земе провизија, значи ние земеме 30, би требало да добиеме 28,71. Еви 41 ќе допишам. Тука нормално payment метод си ја ставате вашата картица. Гледате дека јас имам ставено некои картици. И мислам некои картици. Ова се начините како што може да платите. Гледате има опција да платите со Google Pay, но јас не го користам, директно од картица плаќам. Што значи дека тука имам некоја моја картица запишано, тука може да додам друга картица, сепак нели јас имам картици, затоа ќе си одберам една од моите картици, одам Confirm и одам Buy USDT. И за неколку секунди би требало да ги добием USDT на во мојот spot wallet. Еве, гледате тука, I agree. Гледате, фи исто ми зема 0,60, што значи дека прилично големо прилично голема провизија ќе ми земе за да добијам USDT. Значи, ако отидеме на спот, ќе видиме колку сме добиле и ќе пресметаме провизијата која ни ја земал Binance. Гледате, ние сме добиле 28,71, што значи дека кога го отвориме Digitronот и видиме, значи 30 минус 28,70 се извинам, 28,71. Значи, ако го помножиме по 100 и поделиме со 30. Опа, нешто се збуни самиот Digitrон. Се извинувам. 28,71. 28,71. Толку ли купив? Само да проверам. 28,71,41. Добро. Малце помалку тука. Ова го помножиме. Јас извинам, прво треба резултатот, па да помножам по 100 и ако поделам со 30, ќе видиме дека ни земало провизија од 4,3%. Што искрен да бидам, за мене е прилично голема провизија тоа. Значи 4,3% ми зема провизија со ова опција. Сега да видиме другата опција. Другата опција е малце посложена, но сепак може да се направи. Ќе отидеме тука, депозит. Имаме депозит јуро. Одиме на депозит јуро. Ајде да видиме. Гледате тука пишува 2% фи instant arrival. Значи одиме Euro, Card, Visa, нормално идеме Continue. Еве сега ќе купам 30 евра. 30 евра, гледате Transaction Fee, ми зима 0,60, што значи дека не пак повеќе, што значи да запишеме тука 29 тоест 30 EU зимаме 29,40 треба да добиеме. Одиме исто така тука имаме картица,
гледате, ви покажав исто ако отидете тука change, може да додаете картица, може да си одберете од некој картица кој има се сочувано, јас имам повише картици сочувано. Нормално, само да предупредам, јас користам картици на кои ставам одредено пари колку што можам да трошам на интернет. И не можам да отидам во минус и сигурно картиците кои користам затоа што јас работам, платата што ја зимам на картица, јас таа картица не ја користам на интернет. Значи тоа ми е една од заштите која јас ја правам за мене. Сега вие може да користите и од плата картица, но јас тоа не го препорачувам. Значи одиме confirm, одиме pay now и треба да помине исто за кратко време трансакцијата. Но овие пари сега што ги земете се во евра и ќе треба да се конвертираат во долари, тоест во USDT, за да може вие понатака да пазарувате. Ајде бе, гледате please wait, готово конфирмирано, јас имам 29.4 евра. Дали толку беше тоа што го запишав? Да, 29.4. Претходно не покажав на спот дека, тоест не се сеќавам дали го покажав на спот, но еве да видиме уште еднаш. Гледате, имам 28.71 долар и тука имам 29.40 евра. Овие евра, мислам дека нема трейдинг пеер на Binance со евра и за вие е полесно, вие ќе треба едноставно да отидете, само да видам кај беше опцијата, мислам дека беше во More. Еве јас ја заборам. Еве, се извинувам, во Trade, Convert and Block Trade. Ајде да видиме, тука треба да одбереме евро. 29.4. Не знам зашто малце ми заглавува компјутерот, ќе треба да ресетирам, еве ќе добиеме 30.904. Ајде, convert, system failed, which has a please request for quote again. Ајде пак да видиме quote. 29.4, 30.960. Ево одам preview, одам convert. И еве ги би требало да ги имаме во wallet више USDT. Видиме во Assets. Гледате, во Assets веќе се 59.670. Што значи дека сме ги конвертирале. Овие беа, мислам дека 30.960. 960, гледате дека се менува постојано на 7 секунди, имаат некоја математика Binance, веројатно е врзано со некој курс и затоа постојано се менува. И ако израчунаме сега колку ни била провизијата која ни ја земал Binance, ќе видиме прво еве еврото USD 30, требало да ни даде 31.73. Ние сме добиле 30.960, што е одличен, ја мислам дека курс за префрлување. 30, ако видиме 31.73 минус 30.960 по 100 поделено со 31.73, ние сме добиле за 2.42% провизија сме направиле едноставно купување на Binance со втората опција. Ја препорачам да видите втората опција како функционира. Сега може да е малце посложена, но сепак 2% ќе спасите кој ќе купувате на Binance. Исто така, морам да ви напоменам дека јас ова го правам со Visa картица од Стопанска банка, исто така поминува од комерцијална банка. Тоа сум го пробал. Исто така пријател ми кажа дека
поминува со мастер картица, што значи дека, мислам со мастер картица од Халк банка, што значи дека зависно до банката, дали ќе помине мастер картица, дали ќе помине виза. За виза сум сигурен, слушнам некои гласини дека од Тутунска не поминувало, јас немам на Тутунска акаунт, затоа и не можам да пробам, али затоа од стопанска и од комерцијална сигурно поминува. Така да кога ќе користите овие две опции, jednostavно најлесно ќе можете да купите USDT и не мора да одите до криптоменувачница и да настанат некои проблеми кои вие не би сакале да ги доживеете. Исто така, кој ќе видиме кај за провизијата на менувачници, например ако одите за некоја сума од 1000 евра, они земаат дури по 3%, по 4%, со оваа опција која јас ви ја покажав, со втората опција, втората опција која беше нели во депозит јуро, вие ќе си направите со провизија од 2.42%, што значи дека менувачниците премногу земаат. Тоа е тоа, дечки и девојки, имајте убав ден и се гледаме во некој наредно видео.